СДСМ и Венко Филипче водат поданичка и предавничка политика, изјави премиерот Христијан Мицковски, коментирајќи ја изјавата за Филипче дека тој државата ја води автократски и не ја сака земјата во ЕУ. Не мислам дека треба јас сега подетално да навлегувам во анализа каде го забележувам предавничкиот, поданички и кодошки однос. Мислам дека јавноста тоа го гледа јасно. Не би одел чекор повеќе. Тоа е позната стратегија на СДСМ. Тие мислат дека на таков начин повторно ќе добие шанса да ја водат владата, но мислам дека прават стратешка погрешна комуникација. За Мицковски, Филипче е апсолутно некооперативен во интеграцискиот процес, а за СДСМ рече дека е во ризик по локалните избори да не постои. Па не, па не, па гледате, ние сега градиме, се бориме, се обидуваме низ цел свет, тој со една изјава вика: „Јас све прифаќам. Све што ќе ми ставите на маса, дајте да потпишам, само вратете ме на власт да бидам премиер.“ И сега, тоа не е конструктивност, тоа е рушење на позициите и затоа имаат едноцифрен рейтинг и мислам дека после локалните избори постои озбилна опасност дали таа политичка партија ќе продолжи да постои. На прашањето дали ќе има проширување на гласачкото мнозинство, Мицковски изјави дека тоа е стабилно, но не дементираше негово проширување.